Димитар Ковачевски и Фросина Ременски официално доставија кандидатура за председател на СДСМ. Заменик министерот за финансии Ковачевски се смета за фаворит на актуелниот лидерски лидер Зоран Заев, кој на средбите со алтернатива за проширување на мнозинството оди во придружба токму со Ковачевски. Бидејќи сте директно предложени од господинот Заев, дека и влијанието ќе биде силно. Колково ќе биде неговото влијание врз вашите одлуки? Вие и денеска се сведоци дека кандидирањето се одвива врз основа на постапка која што предвидува само кандидирање. Јас што туку ја донесов мојата кандидатура, која што е пропратена со моја програма. Моето работење и мојот интегритет, јас ќе го потврдам преку работењето, преку политиките и преку одлуките кои што ќе ги носам, доколку бидам изберен за председател на Социјалдемократскиот сојуз. Кандидатката Ременски, запрашана околу фаворизирањето на Ковачевски, рече дека не е се јасно, иако, како што додава, тој веќе ја има поддршката на владата. Поранешната пратеничка од редовите на социјалдемократите откри зошто одлучила да се кандидира, додавајќи дека за во овој период очекува обединување и консолидација на СДСМ за намалување на разликите меѓу одредени партиски структури. На оваа одлука се одлучив, имајќи го во предвид целокупниот мој досегашен обштествено-политички и партиски активизам, во денови и во време кога Социјалдемократскиот сојуз беше соочен со тешка опозицијска состојба, кога носеше сериозни државотворни одлуки и кога се боревме да го задржиме единството во партијата. Неофицијално се дознава дека во трката ќе има вкупно тројца кандидати кои ќе се убидат да застанат на челната позиција на СДСМ, но името на третиот кандидат се уште не е познато. Внатрепартиските избори за СДСМ ќе се одржат на 12 декември. Изборите доаѓаат по оставката на председателот Зоран Заев, која ја поднесе поради поразот на локалните избори.